Почитувани, го повикувам господинот Љубен Арнаудов, кандидат за пратеник од Охрид. Почитувани сограѓани, од овде почнувале и ќе почнуваат победите. Од овде почнувала и ќе почнува мислата за напредок на Македонија. Македонија мудро ги носи своите одлуки, знае да ги поддржи проверените дела, проверените проекти, проверените кадри. Еве и денес овде на Свети Климентовиот плоштад собрани се луѓето, собран е народот на Македонија, да пренесе уште една јасна порака дека со Македонија нема ризикување, со Македонија нема поигрување, туку дека Македонија оди проверено напред. Охрид е символот на почетокот. ВМРО! ВМРО, ДПМНЕ! Ајде! ВМРО! ВМРО! Охрид е символот на почетокот, символот на светлоста, символот на победата. Во Охрид токму ВМРО-ДПМНЕ покажува како се сака градот, како се сака државата, како се сака својата традиција, вистина и иднина. Охрид со ВМРО-ДПМНЕ покажува дека има разлика и во пристапот, и во чесноста, и во идеите, и во делата. Темелите на напредокот се сосема јасни. Економијата, едукацијата, екологијата, од тие темели се градела и се гради иднината, и тие се темелите кои ние ги поставуваме. Оттука и пораката дека не постои никаква друга вредност, никаква друга резерва освен поддршката кон тимот на ВМРО-ДПМНЕ, кој тие темели ги поставува и гради врз нив. Денес, овде во Охрид, сакаме да зборуваме единствено за проекти, за дела, за инвестиции. Овде зборуваме за новата програма на ВМРО-ДПМНЕ со новите 2046 проекти. Овде зборуваме за новите инвестиции, за отварање на фабрики во кои ќе се вработат луѓето, за изградба на автопат, кој освен кон нови работни места, ќе отвори и побрза комуникација во интерес на туризмот. Овде зборуваме и за нова туристичка понуда во Охрид, за изградба на модерна марина, зимски скијачки центар. Овде во Охрид веќе нема место за песимистички сценарија кои опозиционерите единствено сакаат да ги нудат. Овде тргнува ерата на оптимизмот, на вистината и овде ќе продолжи проверените дела и проекти. Почитувани, Охрид од секогаш знаел да направи разлика. Разлика помеѓу доброто и лошото, помеѓу работливоста и демагогијата, помеѓу вистината и лагата. Денес го отвараме бранот на таа разлика низ цела Македонија, затоа што сосема јасно дека има разлика помеѓу она што е сработено и она што било оставено несработено. Има разлика помеѓу пристапот кон потребите на граѓаните. Има разлика во пристапот кон националните интереси на државата. Едноставно, почитувани, има разлика помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и сите други. Таа разлика граѓаните ја препознаа и затоа ВМРО-ДПМНЕ победува и на овие избори. Така е! Да живее ВМРО-ДПМНЕ! Да живее Охрид! Да живее Република Македонија! Така е! Заокружи број 5 и гласај за 2046 нови проекти, кои што докажано се реализираат. Проверено. Нова изборна програма на ВМРО-ДПМНЕ. Има разлика. Ти знаеш да препознаеш.